Заврши учебната година овој пат во вонредни околности. Надвор од училишните клупи кои од март останаа празни. Со одлуката на владата наставата продолжи на онлайн платформите, со така нареченото далечинско учење. Онлайн наставите предизвикаа проблем кај учениците кои немаа услови да ги следат, па се поставува прашањето дали секој ученик имаше компјутер за да биде во тек со наставата на далечина. Од друга страна, ваквиот начин на функционирање носи низа прашања дали оваа генерација ќе го има истиот квалитет на знаење и постигнати успеси во однос на изминатите години. Оваа ситуација ќе остави големи последици врз образованието. Децидни се упатените. Не најдов ниеден сериозен труд, сериозна посветеност или работа во Македонија, каде што е посветена и тоа ќе остави тешки последици за понатамошниот развој. Според професорот Ацески, доколку и на есен се соочуваме со нов бран на пандемијата, Министерството за образование треба да оформи еден поинаков систем за онлайн наставата да биде поефективна. Да се направи една програма, особено за основното училиште и за средното, каде што ќе се почувствуваат ефектите од учењето онлайн. Ефектите дури кога тоа не налагаат некои околности. Веднаш треба да се пристапи кон правење на такви програми, не пристапи експериментирање на некој начин, за да може следната година да дочекаме многу подготвени во тој поглед. И во вонредни околности уписите сепак ќе се реализираат. Уписните рокови за првачињата се започнати и ќе траат до крајот на месецот. За средно образование под посебни протоколи ќе се одржуваат на 16 и 17 јуни. Државна матура нема да се полага, а на факултет учениците ќе се запишуваат во август и септември, само со диплома од завршено средно образование.